Општина Кочани користи средства од сопствениот буџет со кои ги реализира планираните активности од програмата за уредување на градежното земјиште. Со овие пари деновиве во селата Беле и Нивичани се работи на бетонирање на неколку пристапни улици. Според стручните служби од секторот за урбанизам, во селото Беле е завршено бетонирањето на улицата Ѓорги Бошков во должина од 110 метри. При тоа поставен е бетонски слој од 12 сантиметри. Истовремено извршено е спојување на оваа улица со соседната, а поставени се и банкини. Во тек се активностите за бетонирање на пристапна улица во селото Нивичани, долга 275 метри и со широчина од 3 метри. Работите ги изведува градежната фирма Портланд од Струмица. Според најавите од општината, во наредниот период се очекува да се бетонира уште една улица во Бели и пристапна улица во селото Прибачево. Со поставување бетонски слој ќе биде подобрена и улицата Коста Рацин во Кочани. За бетонирање улици и пристапни патеки во програмата за уредување на градежното земјиште за 2019 година од општинскиот буџет се наменети 3,5 милиони денари.